Отче Бог се яви. Наистина се яви. Нека е за здрави и спасение на сите жители на община Росоман. Богоявление. Во времето кога Христос навршил 30 години и излегол да се крсти од Јована во реката Јордан, не дека имал потреба како сите луѓе со својата гревовност тоа да го направи, меѓутоа со снисходливост, со добра волја за спасение на луѓето пристапува кон реката Јордан и при Свети Јован бива и крстен. Свети Јован најнапред го одбивал, враќајќи јас треба од тебе да бидам крстен. Меѓутоа Христос му рекол, нека остави тоа да се исполни секоја правда. Тогаш Христос ја навенал главата и бил крстен од раката на Свети Јован крстел во реката Јордан. А во истото тоа време се јавила Света Тројца, затоа се нарекува и празник и Богоявление. Отецот проговорил од небесата, велејќи, ова е мот возлюбен син, а Духот Свети пак слегнал над Христос во вид на гулаб. А Христос е самото второ лице од Света Тројца. Овој празник истовремено се нарекува и просвештение. Така да Господ Бог нека ни ги просвети нашите умови, нашите срца и нека ни дава најнапред добро здравје и спасение сега секогаш и во сите дни од нашиот живот. Амин. Бог се јави. Градоначалниче, Бог се јави. Бог се јави, навистина се јави, Мики, за многу години нека ни е празникот. Сакам на сите граѓани да им го честитам, да им посакам многу здравје, среќа, успех. На среќниот фаќаш на крстот исто така многу здравје, среќа на неговото семејство и на сите жители. Нека овој еден од најголемите христијански празници не подсети на вистинските вредности, да шириме добрина, љубов, позитивна енергија, да станеме подобри луѓе и за многу години уште еднаш празник. Морам да забележам, голем број на млади скокнаа по крстот, меѓутоа старата гарда денеска имаше многу повеќе среќа. Па навистина убаво е да се види тоа и уште еднаш нека се живи и здрави сите, нека му е среќа на сите. Реков јас, голем број на млади скокнаа денеска, меѓутоа старата гарда денеска имаше многу среќа. Така, Бог се јави. Бог се јави, навистина се јави. Твоето име и презиме? Блажи Инаков. Блажи Инаков? Да, со цело паникура. Јас имам 36 години. Веќе долго време се фрлам, направив мала пауза поради корона едно друго, сега пак се вратив со младата екипа, ме скорна од синоќа од Седенка. Има така исто од старата гарда исто со нас. Што веќе подолги години се фрламе. За крстот е оваа година ме посекаме на Господ јас да го фанам крст. А што очекуваш ете? За оваа година, за 2020. За оваа година очекувам да се сите среќни. Исто така кој не е женен со жене. Друго, се што дава Господ, се најдобро. И за тебе, и за екипата. Исто, и за екипата, да. Без неа не се постига ништо, без екипата. Кумовите на годинашово издание на Водеце 2024 во Росоман, името и презимето? Митко Арсо. Вие бевте кумови годинава, така? Да, кумови, да, со другарите. Имате и поклон специално за Блажа? Да, за крста Пачичот. Да, имаме поклон купено, да е жив и здрав, нека му е со среќа. Скуваме на сите здравје и среќа. Ај се дава Господ. Да ни обясниш, што значи ова за кумовите, овој чин, ово, самиот настан, што за вас тоа значи? Па убав гест е, убав чин за ваков празник. Тоа е на фактото ти од онаа помладата генерација, колкото можам да забележам. Да, да, млади сме сите кумовите. И? Съндевам, до година? Съндевам, пат ќе го преземе кумството некој млад исто. Дали ова значи продолжување на вековита традиција, да, да, секој во наредните, поготово од нас младите. Да, секоја година. И наредните години се надевам дека ќе се поревуваме пак со кумство